Улица 1? 35. Кукета е? Улица 1, бр. 35. 35. Така се води полична карта. Семејството Лекович живее во Зеленикова. На нивната адреса се водат 7 фамилиарни членови, но попишувачите запишаа 6, бидејќи еден од нив, иако се преселил во друга општина, не ги променил личните податоци. Тоа лице ќе биде попишано онаму каде што живее подолго време, во согласност со препораките од Евростат, велат попишувачите. Тоа е онаа болка наша што не сме си ги завршили граѓанските должности, да се одјавиме од МВР и да се пријавиме на новото место на живење. Што ако беше Сиднеј навечера? Како тогаш го запишувате? Истото важи, доколку е над година дена, доколку сака лицето ќе се попиши, а после ние според препораките на Евростат си одредуваме кое ни е резидентно население. Граѓаните доброволно прикажуваа лични документи, иако со новиот метод доволно е да го кажат својот матичен број, а самиот систем ќе ги пронајде, велат попишувачите. Иселениците можат да се попишат електронски или тоа да го направи тука некој од нивните блиски. Системот не дозволува можност за двојно попишување, децидни се надлежните, а оние кои живеат во странство повеќе од една година нема да влијаат на вкупниот број на населението. Значи има повеќе бази на податоци, да, кои се вклучени во контролите, кои и понатака ќе се прават во Државниот завод за статистика. Значи, било како, за тој што е над година дена, поготово за тие 30 години, има систем како ќе се провери. Значи, целта нас ни е искрено и да дознаеме колкава ни е таа бројка, надвор што е. Најголемата опозицијска партија пак гласно се противи на овие активности. Обвинува дека предложените законски решенија за попис се донесени шверцерски, а доколку нема политичка средба и дебата, се заканува со бојкот. Доколку се истурка ваков попис, ваков предлог текст, без да се земат предвид барањата за средба, барањата за заедничко креирање на закон за попис, согласно меѓународните стандарди, таквиот попис може да ја доживее судбината на референдумското изјаснување во однос на промената на името. За власта пак, пописот не е политички процес, туку статистичка операција. Опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ навремено беше вклучена во сите потребни работи кои што беа во однос на носење на предлог законот, кој што се уште не е во собраниска процедура, и затоа мислам дека нивните обвинувања на вистина се невистините и дека едноставно не се точни. Пописот треба да се одржи од 1 април наредната година, а ќе чини најмалку 8,5 милиони евра. За предходниот неуспешен обид од 2011 година се уште нема епилог, иако специјалното јавно обвинителство отвори истрага против тогашните коалициски партнери Никола Груевски и Али Ахмети, кои ги сомничи дека намерно го оштетиле буџетот, речиси за 3 милиони евра.